Почитувани го следите неделното интервју на Радио Слободна Европа. Денешна наша гостинка е поранешната министерка за одбрана Славијанка Петровска. Вие моментално сте и пратеничка во Собранието на Република Северна Македонија од редовите на СДСМ. Што се случува во партијата? Се консолидирали редовите во оваа партија? Па, мислам дека е премногу рано да се каже дали се редовите консолидирани или јас повеќе би сакала тоа да го покажаме во јавноста. Ова е сега еден период во кој Социјалдемократскиот сојуз на Македонија е во фаза на избор на ново раководство, кое следуваше по изборот на председателот на партијата. На 24-ти чинаме се закажани двата конгреса, односно продолжувањето на оној конгрес кој започна предизборите партиски и се разбира новиот на кој ќе треба да се верификуваат мандатите на новите делегати, меѓутоа и да се пристапи кон изборот на ново целосно ново партиско раководство. Искрено, изминатиот период овие месеци имам впечаток дека многу повеќе се зборуваше за состојбите во СДСМ отколку за тоа што се случува, па и во кадровски аспект, и во владата, и генерално во ВМРО-ДПМНЕ. Да, меѓутоа, тоа веројатно ја прави СДСМ поразлична од партијата на власт, односно со партија со поголем демократски капацитет. И добро е што јавноста има интерес за тоа што се случува во СДСМ и да речеме, ајде, ќе го сватиме како еден вид на позитивен притисок. Меѓутоа, СДСМ има сериозна обврска, а тоа е не само да го заврши изборот на раководството, туку да спроведе и внатрешни процеси кои може би нема толку да бидат од кадровски карактер, меѓутоа ќе бидат, јас би рекла, повеќе од идеолошки или од тоа каде и што понатаму во иднина ќе правиме. Така, рековте дека се пишува многу за СДСМ, се говори многу за СДСМ, шпекулациите се дека сепак има раздор, има поделба во партијата. Делот ова можеше и да се види по социјалните медиуми за делот членовите или високи, кои што беа на високи раководни функции што пишуваа на социјалните мрежи. Има ли раздор во партијата? Јас мислам дека разните ставови и мислења кои се искажуваат, па дури се сообщуваат на социјални мрежи, повеќе ми е местото да бидат кажани во форумите внатре во партијата. Јас го разбирам и може би определен, ајде да речем, револт или несогласување на дел од членовите на СДСМ, кои тие свои ставови ги искажуваат на социјалните мрежи. И мислам дека тоа е еден од предизвиците со кои ќе се соочи новото раководство, а тоа е дека не да се забрани апсолутно комуникација на социјалните мрежи, меѓутоа мислам дека луѓето кои се незадоволни и кои своето незадоволство го искажуваат на социјалните мрежи, дека практично треба да се обезбеди форум внатре во рамките на партијата. И впрочем, како еден од кандидатите за председател на СДСМ во моите представувања пред сопартиците, јас ова го истакнував како еден од важните моменти за кои навистина сметам дека во минатото многу помалку простор му се даваше и дека веројатно под притисок на сето она што како партија тогаш на власт требаше да го направиме, дека малку повеќе го запоставивме партискиот живот, би рекла, или партиското действување. Каков е вашиот однос со председателот Венко Филипче? Ако ги забележиме пресконференциите партиски, па и во собранието, некако изгледа како вие да отсутствувате секогаш од овие пресконференции, за разлика од тоа пак имате свои собствени настапи кога предложувате закони. Отсутството не е од сите пресконференции, има две отсутства и тие беа оправдани. Последната пресконференција кога беше за буџетот, бев во исто време дел од собраниската делегација која го одбележуваше 13 ноември, денот на градот, така што не можев во исто време на две места да бидам присутна. Јас сум по природа секогаш и како човек конструктивна и знам да ги определам кои се повисоките вредности, кои се повисоките цели. Тоа не значи дека го променувам мојот став и моето мислење. И можам да кажам дека со председателот имам комуникација во рамките на таа која што треба да имам и како пратеник, и како член на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Не сум човек кој сака да прави проблеми, меѓутоа мислам дека прашањата за кои сметаме секој еден од нас, па вклучително и јас, дека може би се проблематични или би станале проблематични, дека таа е вистинската адреса на која треба да ги адресираме. Имам различни размислувања. Да, но што со централниот одбор и таму коментарите беа дека исто така, не, на последниот централен одбор, дека немаше присуство на голем дел од членството, високото раководство на СДСМ. Раководството на СДСМ е во оставка.
Така што се сите Борани, за кои што да, зборуваме, Борани. Апсолутно. И впрочем целиот централен одбор е во оставка, затоа што тоа беше став на еден од претходните состаноци кои ги имавме, додека се уште бевме со полна легитимитет, би рекла. Сега ово е еден таков меѓупериод и затоа јас навистина се радувам што еве конгресот може би требаше дури и порано да се организира. Конгресот изборен ќе биде наскоро организиран и тогаш практично партијата ќе добие тела кои, ајде да речем, имаат полн целосен легитимитет. Се коментираше, јас жалам што дел од новинарите не прашаа за став, меѓутоа само ја проследија една информација дека сум била одсутна. Да, јас бев со собраниска исто така група во Брисел, така што веројатно не можев исто така физички да присуствам на две места. Се враќав доцна, ако бев физички присутна во државата, апсолутно дека ќе учествував. Јас сум учествувала и на централни одбори, на состаноци на партијата, кога сум кажувала и различни мислења, меѓутоа не сум чувствувала за потреба тоа да го експлоатирам во јавноста. Имате ли амбиција да бидете дел од овие сега високи раководни тела кои што ќе бидат избрани на 24 ноември? Не, јас сакам да останам и ќе останам пратеник на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и ќе се залагам за сето она што во рамките на предизборната кампања за парламентарните избори го пропагирав, се залагав и го представував пред граѓаните. Дали Венко Филипче за вас е легитимен председател на СДСМ со оглед на тоа што вие се повлековте тогаш од трката, обвинувајќи на еден начин дека се украдени податоци, лични податоци на гласачите? И јас имам голем, многу забелешки во делот на изборниот процес, ги кажав тогаш, мислам дека тие кои што беа дел од изборниот процес, ја сватија пораката, дали тоа ќе се промени во иднинат, ќе останува да видиме. Независниот синдикат на професионални војници против вас поднесе кривична пријава со обвинување дека сте го блокирале како министер тогашен за одбрана синдикалното работење. Какви се тие, вие рековте дека се лукративни причините на синдикатот, какви се тие лукративни причини? Лични материјални причини на председателот на овој синдикат. Во одбраната има 4 синдикати, 2 се на професионалните војници и 2 се генерални, односно општи во завработените во одбраната. Јас имав исклучително добра комуникација со синдикатите. И јас сум срекна што сите синдикати, па вклучително и овој, освен во некои моменти, ги ставаа интересите на вработените пред своите лични интереси. Меѓутоа, последните месеци ова некако се промени. Одлуката да се стопира исплатата на членарината на овој синдикат ја донесоа службениците кои се задолжени за спроведување на овој дел од работата. И тие ме известија дека имаат одредени сомнежи околу веродостојноста на синдикатот. Односно, да појаснам, синдикатот во меѓувреме добива пререгистрација, односно се регистрира како друг синдикат со друго име. И вработените имаат дилема дали членовите на тој синдикат практично ја знаат оваа промена. И тие рекоа дека бараат потврда за да нели бидат сигурни дека практично членовите на синдикатот ја знаат промената која настанала. Тука настана проблемот, председателот на синдикатот одби да достави таква потврда. Велеше дека нема зошто тој да ни ја доставува потврдата. Имавме состанок кај мене во кабинетот, беа присутни од секторот за правни прашања, финансиски прашања и се разбира представници на овој синдикат. И јас понудив поддршка од страна на министерството, ако тие не се во можност да ги обезбедат тие потврди, да тоа го направи министерството со нивна дозвола, се разбира, меѓутоа и тоа беше одбиено. И јас не можев да ги натерам вработените кои навистина имаа сомнеш околу легитимноста на ова, да ги натерам да направат нешто спротивно на нивната волја. Тоа би било незаконско постапување од моја страна и јас затоа реков, имаше и обиде. Еден како месец. Вие сте ја блокирале работата на синдикатот? Не е блокирана работата на синдикатот, побарано е, министерството само побара доказ и потврда дека вработените кои членувале во претходниот синдикат се известени за промената, односно дека биле префрлени нивното членство во новиот синдикат. Така, ако се следи собраниското то работење на актуелниот состав, но и претходно, изгледа како редовно да сте во кавга со пратеникот Ковачки од ВМРО од ДПМН. Како ги доживувате овие напади? Тој во една прилика изнесе и детали од ваше психијатриско вештачење. Веројатно е обседнат и веројатно не може да поднесе кога особено жени се поуспешни од него и таа негова некоја веројатно фрустрација, но не и се. Во изминатото беа изнесени од негова страна
многу клевети, многу лаги, настрана од оној судски спор што го имавме, тој го изгуби, па еве сега кажува дека поднел жалба против првостепената присуда и веројатно таа жалба е надвор од рокот, но не и се. Аргументите и доказите се на моја страна и ништо не може да ја промени вистината околу тој случај. Така, последна кавга која што јавноста можеше да види она во Собраниската комисија за надзор на работењето на АНБ. Зошто беше толку битно да се знае, има ли нешто ново што треба да го слушне јавноста за поставувањето на новиот директор на агенцијата? Има многу прашања кои не се одговорени. Вие се сомневавте дека е незаконско? Апсолутно, и имаме аргументи за тоа. И бидејќи не сакаме да се сведе се на испраќање сообщенија од една или друга партија, а во рамките и на надлежностите на Комисијата за надзор, затоа што не можеме ние да вршиме понатаму во иднина надзор над било која агенција, без разлика дали е тоа АНБ или Агенцијата за разоравање, ако знаеме дека директорот или некоја челната позиција е незаконски поставен. А што е поспорно за вас? Оној сертификат за јазик, дали го поседува или може би образованието кое што го има директорот? Или може би политичкиот бекграунд кој што е со закон забран? Во законот, во членот кој што уредува кои се условите за избор на директор, стои се кумулативно. Не, едно со друго не се исклучува, така да подеднакво се важни. Особено ако зборуваме за фалсификатот кој е направен за сертификатот за јазик, тукаш нема дилема дека таков човек, таков лик, воопшто не смее да биде ни во близина на безбедносно-разузнавачките служби, а камо ли да биде директор, ако навистина се покажи, се докажи, тој изјави дека навистина не е тоа вистината со сертификатот. Гледате колку долго му требаше на Министерството за внатрешни работи да отвори истрага. Ако тие беа убедени, тоа ќе го направеа веднашка. Колку овие случувања во безбедносниот сектор можат да влијаат на една држава членка на НАТО Алијансата? За жал може да влијат. Прво заради тоа што ќе го нарушат угледот на разузнавачката заедница, на институциите кои се дел од неа во очите на партнерите. А кога ќе кажеме партнерите, мислам на сите земји членки на Алијансата, меѓутоа и оние со кои имаме партнерски односи. Затоа што партнерските односи значат и дека меѓусебно си помагаме, се разменуваат информации на таа пријателска и партнерска основа, информации кои во даден момент навистина многу може да значат за државата. Зошто се во ова, само за да се исполни нечија лична желба или нечи личен кир, не е ова битка која што власта ја води со опозицијата. Ова е нешто, постапка со која власта и наштетува на државата. И тоа треба да го имаат во предвид. Идејата на новата власт е и да се спојат двете агенции, АНБ и Агенцијата за разузнавање. Што мислите за оваа идеја? Оваа власт нема капацитет тоа да го спроведе и јас се плашам дека под притисок на овој скандал кој е поврзан со директорот на агенцијата, дека тие тоа ќе сакаат да го направат што е можно побрзо и не би се изненадила ако во наредните неколку недели до крајот на оваа година тој закон биде поднесен во собранието, затоа што мислам нека тоа ќе биде еден исто така елегантен во наводници начин како тие да го избегнат повлекувањето на овој директор, едноставно ќе назначат нов на таа заедничка, речам, разузнавачка служба, односно една. Како би функционирало тоа заедно? Тие објаснувањето на премиерот го слушнавме дека сите европски, дел од Европските, не сите, но дел од европските земји имаат веќе ваква пракса, Словенија, Хрватска. Секоја земја е слободна да го уреди, особено делот на безбедносните структури, онака како што смета и прилега или е приспособено на домашната, односно на состојбата на државата. Сите држави кои се членки на еве на НАТО Алијансата, каде што сме ние членка, не се во подеднакво исто геополитичко опружување, не се соочени со подеднакви предизвици, безбедносни особено, не се соочени со подеднакво исти закани. Да, глобалните закани се генерални и тие ги знаеме, меѓутоа секоја земја си има своја специфика и оттука нема наметнување за тоа што треба да се направи од аспект на структурата, односно институциите. Меѓутоа има што треба да се направи од аспект на суштината, а тоа е департизација, деполитизација, процес кој започна, меѓутоа очигледно дека сега ќе застане и ќе се уназади. Да, можеме да најдеме примери на земји кои го имаат тоа, тоа се позитивни примери, меѓутоа ако влезете длабоко и во суштината како функционираат тие, ќе видите дека и таму има поделени мислења околу тоа дали треба или дали не треба. Од прагматичен пристап, спојување можеме да направиме, но не смееме да го сметаме
само како физичко спојување и само како донесување на закон. Капацитетот на оваа власт и на тие кои ја подготвуваат под тајни превези оваа реформа е всушност во таа насока. Ние само ќе кажеме дека ги спојуваме, ќе бидеме поекономични така натаму, но се плашам дека суштината ќе ја изгубиме, впрочем и однесувањето на власта во делот на безбедноста практично тоа и го покажува. Ви благодарам на гостувањето. Ви благодарам и вам. Почитувани, го следевте неделното интервју на Радио Слободна Европа. До гледање.